Во местноста Арамиска чешма на Пониква се одвиваат геомеханички истражувања како основа за изработка на проектна документација за изградба на мала акумулација на Осоговските планини. Примарната намена на акумулацијата е за водоснабдување на туристичката населба на Пониква, како и за планинските села Пантелеј, Нивичани и Рајчини. Освен за водоснабдување, водата од оваа акумулација може да се употребува и за топовите за производство на вештачки снег, а во следна фаза би можело да се овозможи и нејзино прилагодување за екстремни зимски спортови. Во моментот се прави сондажно дупчење на три места по оската на браната. Тоа ќе овозможи да се земаат проби за лабораториски испитувања, како и за испитувања на водопропустливоста во сондажните дупнатини. Изведувач на работите е Градежниот институт Македонија од Скопје, а инвеститор е општина Кочани, која од сопствениот буџет намени околу 2,5 милиони денари. Според стручните служби на Градежниот институт, теренските работи вклучуваат и ископ на бунари по оската на браната со длабочина од 2 до 4 метри, како и геотехничко картирање на јадрото на дупнатините. Вкупниот капацитет на малата акумулација е планиран на 52.000 кубни метри вода, а висината на насипниот преграден ѕид ќе изнесува 19,5 метри. Со оглед на специфичната локација на акумулацијата, а за да се обезбедат доволни количини вода, покрај користењето на постојниот поток, предвидени се и три доводни канали со должина од 660 до 1300 метри, кои ќе опфаќаат дополнителна сливна површина. Водоснабдувањето на Пониква е еден од приоритетите на општина Кочани за обезбедување поквалитетни услови за развој на туризмот во овој дел на Осоговските планини. Тоа особено се однесува на туристичката населба на Пониква, која сега брои 140 викендички, а има и пет угостителски објекти со вкупно 250 легла. По изработката на проектната документација за малата акумулација Арамиска чешма, ќе се бара пристап до финансиските фондови за реализација на проекти од ваков вид.